Изминатите години докажавме дека со посветеност работите може да се движат кон подобро и општината да оди напред. Презедовме одговорност да креираме програми преку кои граѓаните точно знаат што се реализира во мандатот за кој ни давате доверба. Од тука доаѓа и нашата одговорност пред граѓаните постојано да даваме отчет за сработеното. Вака го започнал своето обраќање пред присутните кандидатот за градоначалник на општина Зрновци Блаже Станков, додавајќи: Денес сум пред вас да ја поварам повторно вашата доверба за нови дела кои за мене се вистински превизни. Мотивот по втор пак да го прифатам пред извето да бидам кандидат за Зрновци е заедно да го завршиме започнатото на нови капитални објекти. Ќе ја поварам вашата доверба за площад во Зрновци, за кој веќе се изготвува проектна документација. Площадот ќе биде лоциран испред поранешната стоковна куќа со одземање на еден дел од паркот и движејќи се до Домот на култура. Поклочен, модерно осветлен, клуби за седење, украсна фонтана и сите останати содржини потребни за нов и модерен площад. Да го завршиме уредувањето и регулацијата на реката Зрновка заедно со предвидените два пешачки моста и еден мост за патнички и товарни возила. Клуб на пензионери во поранешниот ресторан на Зрновка. Детска градинка, за која веќе се обезбедени финански средства. Повеќе наместо и градиште, за кое повеќе пати го најавувавме, конечно до Динава ќе биде изградено. Заедно да ги осветиме црквите Свети Троица и Свети Климент. Трапезарија во селските гробишта на Зрновци. Трапезарија за потребите на црквата Свети Димитрија. Парк во село Морот и со село Видовиште. Пробивање и рачистување на полските патишта. И уште многу други проекти затврдени во изборната програма за периодот 2013-2017 година. Пред присутните зборуваше и Кристијан Делев, заменик министер за економија, а беше представена и советничката листа од коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМНЕ.